Кој не садел тутун и не ја почувствувал горчината на туткалот, замешан во залакот суф леп, на брзина каснат помеѓу бербата на две ракатки тутун, не знае што е мака. Времињата се сменија, но големата тутунарска мака си остана, оти не е соодветно вреднувана. Вака ја започнува својата приказна 60 годишниот прилепчанец Песој Андрески, кој целиот свој живот е тутунопроизводител. Крајно е разочаран од актуелното обезвреднување на трудот на македонскиот земјоделец, па со видна носталгија се присетува на старите добри времиња кога од тутунопроизводството добро се живеело. Порано со од тутун се правило и куќи, и свадби, и на мешта се купувало се, и како дете татко ми, например, беше рабаджија и од тутун живеење, 8 деца. И обстануваме, имало и аванси, давале се, сега ништо. Јандрески е корисник на инвалидска пензија од само 10.000 денари. Вели, мора да го работи тутунот, за да му помогне на синот, од кого има и две мали внучиња. Најмногу ми е жал што од оваа мака никој од семејството не може да биде поштеден, дури ни најмалите. Се му е подредено нему, објаснува нашиот домаќин. Се запоставуваш и деца и куќа за тутуна. И ко че на крај, ко че земиш како една плата што зема директорите тие, министрите. Цела година за, ко че подели за 500-600 евра иди на човек. Работиш најмалце 3 месеци се бери. Уште 3, да го прилиш 6 месеци. За 6 месеци да земиш ти 3.000-5.000 евра, е, не е ништо. За кој ќе поделиш на сите члени. Ова семејство, кое некогаш садело и по 14 декари тутун, сега површините ги намалило на само 3 декари. Заради катастрофалните откупни цени, заради ненавременото исплаќање на субвенциите и на другите видови помош, заради тоа што животот на вересија им станал секојдневие, иако тутунот го обработуваат на традиционален начин за да заштедат. 200 денари двојката не е исплатливо. Треба најмалце да е таа 250 разликиве меѓу класиве, треба да видат поблиску, по 30 денари разлика, не по евро од класа, по 60 денари. Ова е катастрофално, ова не е неиздржливо. Нарочито овие луѓе што работа с аргати, зема кредити, сето и кој ќе видиш на крај, не нула и тие, една ден ќе откажат. Овој вреден тутунопроизводител го оставивме во дворот од семената куќа во Прилепски Варош. Не испрати со надеж дека со парите од годинашнава реколта може би и ќе успее, барем малку, да си го подзакрпи домот.